Започнуваме со регионалните вести. Сушниот период драстично ги намали водостоите на реките. Кај шарпланинската река Пена е забележана најниска издашност изминатава деценија. Нискиот водостој е и резултат на работата на хидроцентралата во местноста Бањиче. Сушниот период значително го намали водостојот на река Пена. Критична е состојбата во незиниот горен дел ке местноста Бањиче, каде голем дел од водата се користи за производство на струја. Ваков низок водостој на реката Пена досега не е забележан. Дополнителен проблем е што водата од оваа река се користи за производство на струја, зафаќајќи оваа површинска вода во должина од 2 километри, од браната се до објектот на хидроцентралата. Дека голем дел од водата од оваа река се користи за електрична енергија, говори оваа снимка која покажува дека издашноста на Пена се зголемува, откако водата ќе се испушти од хидроцентралата. Малиот водостој на реката, освен флората и фауната, ќе го наруши и целиот екосистем. Сето тоа има влијание на секој жив организам што во реката, односно и на флората и на фауната. Меѓутоа, ова има влијание и на подземните води, значи на геохемијата на подземните води, а со тоа има влијание и на севкупниот екосистем. А ако ни е нарушен севкупниот екосистем, тогаш е и концептот на одржлив развој. И граѓаните велат дека не паметат ваков низок водостој на Пена како изминативе недели. Во сушни периоди како овој нема потреба да работи хидроцентралата, која треба да биде контролирана од надлежниот инспекторат. Треба да има инспектори да види водата каде се излева, кој ga зема, кој ја користи. Нормално дека треба да има инспектори за водата, ама треба да има инспектори за ѓубрето што се фрља во реката. Од инспекторатот за води велат дека не ја знаат состојбата со Пена и во пракса најчесто вршат контроли по добиените преставки. Конкретно за оваа река велат дека нема добиено преставка, но во рамки на своите можности ќе се обидат да дојдат на лице место, да проверат дали хидроцентралата го испушта биолошкиот минимум од реката, кој треба да изнесува 10% од годишниот просек на протокот на вода. Конфекциите стануваат неатрактивни за младите невработени. Лошите услови за работа и ниските плати во текстилната индустрија се главните причини за недостатокот на работна сила. Без преземање мерки од страна на работодавачите, состојбата нема да се подобри. Ниските плати и лошите услови за работа во текстилната индустрија се главните причини за недостатокот на млада работна сила. Конфекциите постојано бараат работници. Во стручните училишта пак константно се намалува бројот на ученици заинтересирани за оваа струка. Во текстилното училиште во Тетово, паралелка на македонски наставен јазик веќе 10 години нема. На албански јазик пак бројот на ученици се намалува. Отвараме значи во конкурс една училница по македонски, но немаме пријавување на ученици. Ние се обидуваме да правиме разни активности со кои што ќе ги запознаеме учениците со нашите смерови. Со мали плати преку време на работа, лоши услови, состојбата нема да се подобри, велат во синдикатот на текстилни работници. Работодавачите мора да преземат мерки, во спротивно ќе нема млада работна сила. Текстилната индустрија е една од потешките гранки за работа, не е толку лесна, а и самите газди се вплеткаја во сопствената мрежа. Не давајќи и не сакајќи да им исплатат плати онолку колку што би можеле да им исплатат, тие се најдоа во една состојба да младите повеќе не доаѓаат и не се заинтересирани, бидејќи работаат 70% од фирмите работат во многу лоши услови. Стручните училишта и покрај воведувањето на нови и поатрактивни смерови не успеваат да ги вратат учениците. Дури и оние кои завршуваат, ретко работат по струка. Лошата состојба во текстилната индустрија ги тера да бараат други алтернативи или пак иселување во некои од европските држави. Во општина Тетово 7200 лица имаат диабетес, од кои 50 се деца, покажуваат податоците со кои располага Сдруженијето на диабетичари Диабет Полок. Загрижува фактот што бројката на диабетичари секојдневно расте.
Новоформираното Здружение Диабет Полок од Тетово спроведува активности чија цел е да се подигне свеста кај населението за ова заболување, кое представува метаболно нарушување што се карактеризира со покачено ниво на шеќер во крвта, а е резултат на недостаток на инсулин. Во нашата општина има околу 7200 заболени од диабет, има околу 50 дечиња и за жал таа бројка се уште расне и затоа ние решивме да оформиме вакво здружение каде што ќе може да ги едуцираме за здрава храна, физичка активност, за да можеме да го заштитиме населението од ова, да не речам болест, да речем една појава или состојба доживотна што мора за жал со неа да живееме. Според неофицијални извори што ги имаме како здружение, некаде околу 4200 се само на инсулинска терапија, додека другите се на таблетна. На 14 овој месец се одбележува Светскиот ден за борба против диабетесот, што беше повод на Здруженијето денес да спроведе хуманитарна акција за децата со посебни потреби кои престојуваат во дневниот центар во Тетово. Хуманитарната се состои од храна, како мала помош на дечињата, ете по повод денот. Нема врска со диабетот, меѓутоа како здружение сакаме да бидеме, да речем, на секое поле опфатени во нашиот регион, за да може нашето население да се запознае со нашето здружение. Здруженијето на диабетичари Диабет Полок е формирано во јануари оваа година, а во него членуваат околу 500 лица. До сега имале организирано неколку предавања за здравата исхрана и физичката активност кај лицата со диабет, како и повеќе акции за мерење на шеќер во крвта. Правната клиника е вообичаен метод на образованието во Соединетите Американски држави, преку која студентите по право практично се запознаваат со областа и вложуваат во совладувањето на нови вештини. За прв пат таква правна клиника се отвори во рамки на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Штуловиот универзитет во Тетово е основачот на првата правна клиника во земјава. Идејата е на неколкумина професори од универзитетот, како и студентите кои студираат право. Правната клиника денес се отвори во рамките на правниот факултет, а присутна беше и амбасадорката на Соединетите Американски држави Кейт Бърнс. All of this is part of our broader commitment as the United States government to support the development of the rule of law, of strong institutions. Ова е резултат на напорната работа на професорите и студентите, но и поддршката на американската влада со цел владење на правото и институциите во вашата земја. Сметам дека за студентите ова ќе биде нешто возбудливо, бидејќи неверојатно е што може да се направи со малку енергија, иницијатива и добра идеја. Правните клиники се одлична можност за вас за изучување на правото и, што е најважно, за совладување на праксата. Речи се секое правно училиште во САД има вакви правни клиники, бидејќи вредноста на практичната работа е важен сегмент од критичкото размислување и другите вештини кои ги учите за време на образовната програма. Ректорот на универзитетот се заблагодари на амбасадорката за поддршката која САД ја пружа и на институционално и на инфраструктурно ниво. Истакна дека голем дел од професорите престојувале во САД за професионална надградба, а го изрази и задоволството од зголемениот број на запишани студенти. Се потрудивме да се едуцираме на нивен начин, да го промениме менталниот склон, начинот на пристапот, како да ги водиме студентите како да учат. Не да ги учиме ние, туку ние да ги водиме како тие да учат. Така да сето ова го прави тоа што нас не диференцира пазарот. И затоа апликантите денеска во овие студиски програми, кај што ние ги обезбедуваме, сепак се одлучуваат да плаќат 15 пати повеќе и да аплицираат дупло поголем број отколку во јавните универзитети. И јас ова со задоволство го промовирам денеска, затоа што е чињеница. Вистина, после еден перманентен пат, што забележивме долани, ние од лани забележуваме тренд на пораст
на студенти. Просторијата на новата правна клиника претходно била училница, а сега ќе биде наменета за активностите на студентите кои студираат право. Студентите во неа ќе вложуваат во своето знаење и преку практични примери ќе се подготвуваат за извршување на своите идни професии како правници. Уметниците од Гостивар ги извадија штафелаите, четките и боите под отворено небо и создаваа уметнички дела покрај кејот на Вардар. Идејата им беше да креираат ателје на отворено, а граѓаните одблиску да можат да видат како настануваат сликите од рацете на уметниците. 15 на уметници од Гостивар вчерашниот ден го посветија на создавање ликовни дела на отворено, покрај кејот на Вардар во летниот амфитеатар. Велат дека идејата им била да креираат отворено ателје и заинтересираните граѓани одблиску да можат да видат како настануваат сликите од рацете на уметниците. Проектот го реализираше Сдруженијето на ликовни уметници Драудакум. Ова е една можност што секој граѓаните може да го посетат, да не гледат од блиску како се слика. Значи ова што го правиме ние внатре во ателје, ова има убава прилика за да го гледат како ние сликаме во текот на едно дело што го правиме ние уметниците. На крај делата кои што се родија од креативноста на гостиварските уметници беа изложени во амфитеатарот. Целодневниот арт перформанс беше проследен со музичка програма за која беше задолжен диџејот Берти. Проектот се реализираше со поддршка на Министерството за култура. Во две одделни сообраќајни незгоди повредени 3 лица. 32 годишник го нарушил јавниот ред и мир во клиничката болница во Тетово. Вчера околу 17 часот и 20 минути на регионалниот пат Гостивар Градец во Дебреше се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко моторно возило Volkswagen Golf со кумановски регистерски ознаки, управувано од 35 годишник од Гостиварски Добридол и трактор со приколка без регистерски ознаки, што го управувал 56 годишник од Тетовско Боговиње. Во несреќата возачот на тракторот здобил тешки, а возачот на Голфот телесни повреди и веднаш биле пренесени во Гостиварската болница Ферит Мурат за укажување лекарска помош. На местото на несреќата увид извршила екипа од полициската станица Гостивар. Предходно во 12 часот во СВР Тетово било пријавено дека на улица Благоја Тоска во Тетово патничко моторно возило Пежо со тетовски регистерски ознаки, управувано од 78 годишен тетовец, кој го напуштил местото, но набрзо потоа бил пронајден и приведен, удрило во 70 годишна жителка на Тетово пешак. Таа се здобила со телесни повреди и била пренесена во Тетовската клиничка болница за укажување лекарска помош. Увид на местото извршила екипа од СВР Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово ноќеска околу 3 часот привеле 32 годишник од Тетовско Челопек, кој во Тетовската клиничка болница во алкохолизирана состојба го нарушил јавниот ред и мир со карање, викање и дрско однесување. Се расчистува случајот и против него ќе следува соодветен поднесок. Вчера вечер во Лешок пак полицијата лишила од слобода 36 годишник од Тетовско Доброште, затоа што при преглед кај него била пронајдена марихуана. Изменет режим на сообраќај на булеварот Видоја Смилевски Бато во Тетово поради градежни активности. Денеска започна првата фаза од реконструкцијата на булеварот Видоја Смилевски Бато во Тетово, на потегот од улицата Борис Кидрич до улицата Илинденска во Тетово, која етапно ќе се реализира овој и идниот месец. Секторот за внатрешни работи Тетово ги известува граѓаните, возачите и пешаците дека делот на кој ќе се изведуваат градежни работи во оваа фаза ќе биде затворен за сообраќај и сообраќајот ќе се пренасочува со полициско присуство и со соодветни знаци, со цел непречено и безбедно движење на возилата и другите учесници. На ваков начин ќе се регулира сообраќајот и во наредните фази од реконструкцијата, зависно од планираната динамика на градежните активности. Голем успех за младата каратистка на Љуботен Теодора Димитриевска, која го освои 3-то место на 11-тото Европско првенство во Скопје.
Карате клубот Љуботен од Тетово имаше успешен период, откако освои 2 бронзени одличия на меѓународни надпреварувања. Теодора Димитриевска беше трета на 11-тото европско првенство кое се одржа во спортската сала Борис Трајковски во Скопје, додека Марко Пандиловски го освои третото место на силниот меѓународен турнир Тетово Опен 2019. Освоив трето место во европско првенство во Скопје. Колку време тренираш карате? Тренирам 2,5 години. На 18-тиот меѓународен надпревар Тетово Опен 2019 јас освоив трето место, бронзена медала во комите 2007 минус 42 килограми. Колку време тренираш карате? Надпреварувачите на Љуботен на двата меѓународни надпревари настапија под раководство на тренерот Јованче Јовановски Шуко, кој е задоволен од постигнатото на неговите каратисти. Карате клубот Љуботен има над 35 членови, од 5 години до 21. Значи, карате клубот Љуботен настапува на сите државни првенства, меѓународни, балкански, стилски, европски и светски првенства. Сега да се пофалиме, значи сега на 1, 2, 3 ноември во спортската сала Борис Трајковски арена се одржа 11-тото Шотокан првенство. Карате клубот зеде учество таму со двајца надпреварувачи, значи тројца бевме, едниот се повреди, скрши рака, додека двајцата наступија, девојчето освои трето, наредното првенство не очекува во Швајцарија и Истанбул. Со нови сили, здравје ќе наступи. Карате клубот Љуботен постои веќе 48 години, а во него тренираат околу 40 на деца од нашиот град. Тренирам 1 година карате. А зошто карате, а не некој друг спорт? Зашто карате ми е омилен спорт и некој ако ме нападне да се одбрани. Јас се викам Петар Илковски. Колку години имаш ти? 6. 6 години имаш. Кој оделение си? Прва. Во која школа? У Кикиш. И учителката како се вика? Бети. Следните активности на карате клубот Љуботен од Тетово ќе бидат настапите на силните меѓународни турнири во Швајцарија и Турција. Приврзаници на движењето 1 на 5 милиони и на опозицијската алијанса за Србија во вторникот вечер се собраа пред зградата на Радиотелевизија Србија во центарот на Белград. Демонстрантите изјавија дека би сакале да му постават неколку прашања на српскиот претседател Александар Вучич пред неговиот настап на јавниот сервис, кој, како што велат, бил под негова контрола. Ситуацијата станала тензична откако групата ја извикувала Ацо Србине и Вучич Лопов, а во исто време се појавија пароли против опозицијските политичари. Двете групи кои ги разделуваше полицијата се разотидаа додека се емитуваше програмата на српската телевизија каде што Вучич беше гостин. При тоа не дојде до блиска средба меѓу демонстрантите и претседателот на Србија, кој изјави дека влегол во телевизијата на спореден влез. Тој додаде дека му е жал што пред зградата на Радиотелевизија Србија дошло до непотребни кавги меѓу представници на иницијативата 1 од 5 милиони, со како што рече околу 30 негови приврзаници. Вучич оцени дека собирот пред Радиотелевизијата бил незаконски и оти со него се испраќало лоша порака кај меѓународната заедница. Мораме да реагираме повнимателно и да не прибегнуваме кон провокации, рече Вучич, додавајќи дека тоа не е идина на Србија и оти сака да се бори за нормална земја. Тие не можат да направат ништо со мене, тие можат само да ме убијат. Што и да се обидоа за да ме спречат, не успеа, рече Вучич. Антивладини демонстранти скоро 1 година секоја сабота во Белград организираат митинзи во знак на протест против владењето на партијата на Вучич, за која тврдат дека е автократска, корумпирана и гази врз основните слободи. Вучич и неговата партија ги негираат ваквите обвинувања. Во најновиот светски индекс за слобода на печатот на Репортери без граници, Србија падна за 14 места на 90-тото од 180 држави во споредба со претходниот извештај. Времето денес беше променливо облачно со повремени врнежи од дожд.
Температурите се движеа во интервал од 6 до 15 степени Целзиусови. Утре не очекува променливо облачно време. Во попладневните часови ќе има нестабилна облачност, која ќе биде проследена со пореен дожд и грмежи. Температурите ќе се движат во интервал од 6 до 18 степени Целзиусови. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно!